Добро вечер и добро дојдевте во 24 анализа. Од денешната најактуелна тема, Брекзит, до политичката криза, евроатланските перспективи на Македонија и постапките на председателот Ѓорѓе Иванов. Вечерва разговарам со универзитетскиот професор доктор Љубомир Фрчковски. Професоре, добро вечер и добро дојдете. Добро вечер. Би сакал да почнем со најактуелното оваа недела, наместо најактуелното денеска, пред да почнеме да анализираме дали сега Македонија има шанси да ја замени Британија во Европската Унија, би ме запрашал околу оваа постапка на председателот. Серија постапки кои завршија со подсетување дека тој е врховен командант во контекст на внатреполитичка криза. Како гледате на ова? Познаете што, секогаш има потешкути и да го следите тоа, таа динамика на лудилото во основа. Еден друг дискурс е тоа. Не можете на него да аплицирате рационални и критички методи, методи на политичка одговорност, на интегритет, пошто не постојат. Ке вие излаже анализата, не можете да ги фатите димензиите на лудоста. Председателот одамна нема свој, никогаш немал свој интегритет. Она што фаустовска една фигура ја продал душата на политичката партија која го донела тамо и е нивни послушник, и тоа на него, на целата партија, дури тоа е на фамилијата послушник. Тој прифатил да биде она циркуско куче која рипа низ огнените кругови кои му ги ставаат. Они и тоа го прави доследно, нема друга опција. Во неговиот свет тоа, знаете како, тоа е како е беше лет над кукавичето гнездо, тоа е таква ситуација. Се појавува во дневната соба на установата лице кое вели јас сум Наполеон, јас се спремам да освојам или да влезам во Ватерлој, што знам веќе. Така и ово, овој случај, погледнете ја целата логика на таа мисла, всушност, како оди. Аболицијата ја поднесе на барање на мафијата на власта, поради скандалот и притисоците и поради тоа што се случи на македонските улици, мораше да ја повлече. Во неговата глава тоа не се спојува како политички дебакал на таа операција, како разоткривање на една политичка бестијалност. Туку функционира, продолжува да функционира лудилото и он заклучува дека он ја спасил во последната изјава Македонија од граѓанска војна со аболицијата. Како да аболицијата се уште постои и како да таа дала резултати кои ја спасили Македонија од граѓанска војна. Сега гледате, како можете рационално да анализирате таков лик и такви постапки? Да не верувате дека убеден во тоа што го зборува? Па видите, тоа сега не е најважно. Они продуцираат еден виртуелен свет во кој, како Мюнхгаузен, тоа е момент кога почнуваш да веруваш во своите лаги, бидејќи тие се единствено свет во кој тој може себе пристојно се гледа, дека постои. Инаку неговата брука како личност, он ја брука и целата фамилија, тоа е врзано. Јавноста е жестоко поле. Во јавноста може да се уништите себе си ако не сте и дораснати, бидејќи тоа е едно животно кое ќе ве растргне ако сте неспособни и неписмени, како што тој. И во оваа смисла, изложени вака, избуткани на јавна сцена, он влегува од една трагедија во друга, од една во друга, не навикнува на еден скандалозен начин на таа динамика на лудоста. Почнувате со гротеска, не можете поинаку да се однесувате кон тоа, осем како третирајќи го како овој дворски шут. Сега нормално, тоа е страшна трагедија за државата. Тоа е страшна трагедија за нас. Тоа е ужасна, например, трагедија за тие 20-тина и 3-4 академици и професори кои ова лице го предлагале на листата за убедени дека тоа ќе биде сериозен предлог за председател. Тие сега се исчезнати, никој никаде не може да зборува за тоа, ниту може у очи да не погледа. Било кого, но тоа не е важно, тоа веше не е важно, тоа се овај делови џебови трагедии на една политичка култура и историја која некако ќе раскажува некој понатака. Она што останува е дека ова лудило може да донесе и некаков политички ефект, некаква криза може, например, сериозноста на, гледате ли за каква динамика влегува, он се обидува повторно да врши некакви смотри на некаква полициска сила.
Тоа е моето следно прашање. Колку е сериозно личноста на страна институцијата председател кога за внатрешни проблеми ќе рече јас сум врховен командант на армијата, фактички претејки со армијата дека ќе реши кризата? По, не е врховен командант на армијата, но уставот ја дефинира пак позицијата на армијата во внатрешниот правен поредок прецизно, како што треба. И во таа смисла е во конфузија неговата, неговото читање на она што, ако можел нешто да прочита, она што го рекол. При тоа користи подуставен механизам, тоа е законот за кризи, кога повикува дека армијата, владата може да погласи кризна состојба. Значи, тоа е нешто како подуставна кризна состојба. Нешто што со закон може да утврди влада. Но не се дефинира каква е таа кризна состојба. Дали е тоа кризна состојба на, да речеме, големи непогоди, природни, или е тоа кризна состојба со наплив на бегалци, неконтролиран, или е тоа политичко кризна состојба од овој вид како што он сугерира дека била. А тоа е дека биле две поделена државата. И Британија е поделена околу Брекзитот, па никому ништо. Е поделена. И дека он спречува граѓанска војна, тој филм, па ја употребува армијата за тоа. Мислите, кој е тоа детско филмување? Неверојатно. Не мислам дека може реално тоа се случи. Може само да се дополнително изглупира. Меѓутоа, срамно е за државата тоа. Целата таа приказна е срамна. Кога ја гледате, вие викате во кој свет живееме, доживеувате, кога ова лице може вака нешто да каже и да тоа се анализира сериозно. Дополнително, проблемот се комплицира кога се судирате со една прилично лукративна позиција на власт. Власта, целата оваа приказна околу неговото глупирање и околу, условно да кажам, статус-квото на меѓународниот притисок за решавање од кризата, ја користи, ако внимавате, ако внимателно гледате, за една најнова тура на големи кражби. На што мислите конкретно? Па, мислам на неколку големи операции на продажба на неколку објекти, рудници, притисок да се купи Мак Петрол, концесии кои ги даваат во меѓувреме. И сега тоа гледате, тука е... Гледате, ова е фасада што се случува сега со... Не, гледате, тоа е, мислам, прилично прозаична, но лукава дана. Тоа ниво на лукавост, изработена политичка тактика. Значи, СЈО, политичката криза, опозицијата, странците се бават со ланските криминали. Значи, сите пријави се за ланските криминали. Лански, кога ќе кажам, мислам, криминалите од предходниот период. Во овој период, фокусот е на тоа. Власта, вака како што се консолидира, прави нова тура на криминали во присуство на дебата за ланските криминали. Тоа е неверојатно добра мимикрија. Новите криминали нема кој да ги гледа, нема кој да ги следи. При целиот меѓународен притисок не, што има. Меѓународен притисок оди за другата работа, за решавање криза, немаат време, сите се концентрирани на тоа. А внимавајте, тука оди една сериозна нова етапа на критика. Баш онака, баш и Мигајле околу таа приказна, мисла дека еден период имаат уште да направат и нанова тура на криминал, покрупен, среден и најситен, без било каков пардон оди. И во таа смисла мора да им се честита на тоа злосторничка итрина која имаат во себе, злосторнички ум, баш на организација криминална, која не застанува во таквиот импулс. Добива време, времето го користи за кражба веднаш. Добива време, веднаш за кражба. Тука нема пардон, нема стоење, нема застој. И тоа го прави на очиглед на сите нас кои се бавиме со ланскиот криминал, со скандалот за блокада на СЈО, со написите на она исто така многу сомнителна гротескна фигура кој што е председател на Кривичниот суд, кој во меѓувреме се само експлодира и исчезна и замолчи. Бавејќи се со тоа, они продолжуваат својот бизнес како да ништо не се случило. И како може, ако ова е реалната ситуација, како може да се сопре ова? Имајќи ги тука и предметнели меѓународните критики дека судството не е независно, дека немаме ние департизирани институции или дека повеќето клучни институции играат под партиска музика. Па сега тоа прашање од милион долари како се спречи тоа, не можам да го исцртам овде пред нас, но многу е важно да го видите тоа.
прво е важно да го видите што ви се случува, оти тоа се одвива на килимот под вас, се трга килимот, се вие мрдате со нозете, ама загледани сте негде другде. И тоа е важно да, да го забележите што се случува, потоа е важно да процесите на преку кои тоа се случува, а тоа е владата, бидат сопрени у брзо време. Ако продолжи оваа влада на овој начин да оди со извршната власт, ние ќе имаме проблем околу оваа ситуација која зборувавме. Они ќе реализираат определени нови кражби за кои нема да има време да се расправа, нема кој да расправа, пошто мандатот на СЈО е веќе фиксиран за нешто предходно. Значи, ние загледани во тој театар, кој е важен театар, кој е крупен театар, неспорно, се одвива нов во меѓувреме. Трето, многу интересно ќе биде како ќе реагираат странците околу така наречената европска обврзница. Колку пари ќе им дадат? Големата количина пари која се зема за санација на, наводно се зема за санација на тековни расходи. Да, тековни расходи. Сега се, тука е прашањето следно. Парите на врзани за таа обврзница, европска обврзница, не се само за оваа влада, но отворено е прашањето дали ќе има нова техничка влада, дали се тие пари за таа техничка влада да застане на нозе, да може да го, да го санира не само доставениот долг, туку и да евентуално застане на нозе во тој прв период, или е тоа фактички став, ја не мислам дека е тоа став да подршка на сегашна влада, но сепак они веројатно така мислат за тоа, дека е тоа, дека тоа ако одработат некои пари, да имаме колку се тоа пари, дали се, некакви информации имаме за прилично голема сума, да видиме дали е таа сума таква, тоа ќе биде став на меѓународната заедница за субјектот кој треба да ги носи реформите од јули натак. Но дали Европската унија има гаранции дека ако даде пари, тие ќе одат за формирање на техничка влада која би ја водела оваа држава надвор од политичката криза? Па ќе видиме сега околу тоа каква состојба ќе имаме до 10 јули, некаков датум е 10 јули. Да видиме дали до тогаш влада која треба да ја носи реформата и да ги абсорбира овие пари, ќе биде на сцена. Околу таа влада постои една дилема. Партиите не може да ја состават. А тоа е сериозен проблем кога составувате влада. Партиите и државата е ставена во позиција како за СЈО да им стават на маса во определен период. Ги споменавте посетите кои доаѓаат на Нулан и на германскиот посредник заедно, тоа ќе биде Йоханес, тоа, тоа ќе биде. Двајцата се сметаат за тешкаши барем во споредба со другите. А сега видите околу тие тешкаши ние видовме како тоа изгледа во наши услови, ќе видиме тоа како ќе изгледа, бидејќи проблемот е конкретен. Субјектот кој треба реформите да ги процесира во било која смисла, значи да дочисти расправата околу изборното законодавство, да расчисти што ќе прави со државниот сервис, дали не ќе го подведува под закон, и некаква стандардна контрола со приватните медиуми. Таму нема многу можности, али сепак некаква стандардна контрола. Но државниот сервис мора да го ставиме во фер ситуација и тоа може да го направи со нов закон. Потоа, кругот на односи кај слободата на информирање, односно генерално таа граѓанска сфера, нормализација, но пред тоа може би судството и формирањето на овај специјалното оделение во Кривичниот суд, кое не само треба да се формира, но начинот како ќе се формира и кој ќе ги бира судите е клучен, што значи дека имаме некаква законски предлог за тоа. Значи, гледате, техничката влада која ова ќе го носи, заедно со предлогот закон за формирање на такво оделение во судовите, се врзува субјектот. И парите околу врзницата, повторно, за него. Тој субјект е клучното прашање на денот сега. И затоа е многу важно како ќе го поминеме јули, не. Но професоре, во однос на тие прашања што ги поменавте сега и претходно се забележуваше дека станува за многу големи подвизи слобода на говор, изразување, медиуми и така натаму, освен практичните регулативи како формирање на специјално судско оделение или закон за МРТВ, слободата на говор, например, е многу покрупна работа, или пак владењето на правото кое Брисел го бара.
би се стигнало со тоа, да речеме, до 10 јули, како што велите? Па, не, гледајте, тамо треба само неколку точки пилара, односно столбови да се стават во тој термореактор на нашава каша која се одвива. А тоа се судско одделение кое ќе биде составено од судии со релативен интегритет да може да ги судат постапките на СЈО, што значи дека тие постапки треба да влезат во процедура и да продуцираат некаков резултат на, можеме да ги видиме во јавност, тоа е едно. Второ, МВР, уште еднаш повторувам, е клучниот орган кој мора да биде ставен под извлечен од партизацијата на ДПМНЕ. Тоа е клучниот момент во таа техничка влада и мора да биде ставен под раководство кое ќе гарантира негово сервисирање на два пункта. Едно е сервисирање кон СЈО, МВР мора да го сервисира, а да не го обструира СЈО, кој што го прави денеска. Тоа е второ и трето, односно втора димензија на работата на МВР е обидот за теренска провера, односно не обидот, туку проектот, за теренска проверка на списоците. Ако МВР не биде сериозна и чесна групација, тогаш проверката на списоците, адресите на, тоа ќе биде како што беше предходно. ВМРовците, кајко ќе дојат на своите членови, биле, не биле тука, ќе пишуваат што сакаат, тоа нема да биде сериозен процес. Значи, ќе пропадне тој проект. Затоа МВР мора да се извлече од партиските канџи на ДПМН и да се стави под сериозна техничка структура на технички министер Валја, кој може да контролира со полна сила внатре. Тоа без го пробавме и како да не ни успеа? Не, тоа еднаш се обидува и на начин заврши вака како се заврши, помалку трагично за мене, но, по моје мислење, но не мислам дека тоа не сме, тоа мора се реши, едноставно немате опција за тоа, не можете да го ставите тие во ваква ситуација, све ви пропаѓа, се друго ви пропаѓа. Што значи тоа мора да се реши, мора да се веројатно извлече и финансии надвор од директно партиско влијание на владичката партија, бидејќи овие пари кои доаѓаат треба на чесен начин да се распоредуваат за улогата на менета во имплементација на прибор. Како ќе се обезбеди таа чесна распределеност, ако велите, како што кажавте на почетокот, дека имаме ние нови криминали, тековни криминали, наводно, кои сега ќе се случуваат или случуваат? Па, види, и сега ни доаѓа евро обрзници и наеднаш ние ќе станеме чесни за да ги распределиме овие европски пари. Они треба да се обидат да направат структура на влада и да изнајдат луѓе кои ќе може со тоа се бават. Тоа нема друга опција. Значи, нема друга опција. Можеме да се прашуваме како, зашто, можда нема да успеат, можда ќе успеат половично. Но не е важно, нема друга опција. Они мора тоа брзо да го направат, бидејќи тоа е оперативниот субјект на се друго кое реализира. Паралелно со тоа е само судското одделение во кривичниот суд. Тие два столба се основни булдожери сега под наводници на овие реформи до избори. Потоа е прашањето на изборите. Кога, како, на крајот на годината, почетокот на другата година. Есента рана е брз период, не може да заврши до тоаш ништо, но веројатно декември, ноември, декември, може би подобро уште почетокот на другата година, е вистински период кога ова мора се заврши се како што треба на избори. И по моје мислење, после изборите, веројатно, овој процес во идеолошка смисла на зборот, мора да заврши со кривична пријава против ДПМН како правно лице. Бидејќи партијата е богата како брод. Таа е всашност на основа на незината позиција на владење овие 10 години, збогатена на нечесен начин од граѓаните и од имотот на државата, на начин што е едноставно непристоен да се спомене. Тој никој не може да остави таква партија монструм да плови како брод околу индијански чамчиња од другиве партии со имотната состојба. Значи, таа мора да заврши како ХДЗ. Неа мора имотот, во големиот дел од имотот да се конфискува и по, на некој начин да се нормализира како партија на десницата во Тевар, што ги ке биде, што ги било. И во таа смисла, тој процес на декриминализирање институционално треба да заврши. Професоре, токму овие столбови кои ги споменавте СЈО како еден од нив, како и специјалното судско одделение кое го поменуваме, се доведува во прашање уставноста. Тоа е највеќе од една од партиите која е и потписник на пржинскиот договор и која го изгласа.
На што мислите кога ќе спомнете уставноста? Уставот кај нас е и странците вела... Тоа што се презентира пред јавност, демек било противуставно, ние да има посебни судски одделенија, би било е... Не би можел да функционираме со сите специјални институции. Странците вела за овој тип на третирање на уставноста кај нас, дека е сведен на window dressing, викаат, или соблекување на женската пред прозорецот кога се гледа од оздола. Тоа е само за публиката надвор. Не функционира вистински, не знаете што се случува позади прозорецот. Значи, нашиот window dressing е уставноста по дневно мени на власта. Уставниот суд е исто таква институција која е врзана на краток ланец со има газда и таа не функционира како вистинска институција, туку под притисок и под команда на газдата. Према тоа се преговара за промените кои сака да се изведат преку Уставниот суд, како што е последната став околу СЈО, со притисок на шефот на владечката партија, ништо друго. Друго е губење време. Значи, ако се остави онда биде на некој начин слободен од притисокот, ние ако притискаме или ако расправаме само со составот на Уставниот суд е губење време. И нечесна е постапката према нашата интелигенција, тоа не е, тамо нема ништо. Празна институција тоа. Второ, уставноста од ДПМН се третира како целиот устав либерален, како што е поставен, се третира како завера против македонското битие. Така да они вистински не веруваат во него, се користи само за одбрана на евентуално нивната позиција. Сега, во овој случај, например, да се каже дека СЈО е неуставно, тоа е уставно во секој случај, меѓутоа, посебното оделение, или онака, така наречениот специјален суд, да е неуставен. Специјален суд на вистина би бил неуставен, не може да се замисли специјален, посебен адхок трибунал или прек суд, како се вика, во либерални обштества. Либералните устави се правени токму некаде и експлицитно во забрана на посебните судови, бидејќи најнормално тие биле судови на диктатурите и на тоталитарните обштества. А специјалното судско оделение? Никој не замислувал, колко е чудна состојбата во која сме ние, дека специјален суд може да има било каква прогресивна улога, каква што кај нас евентуално би имал во ваквиот случај, бидејќи основното судство е тотално неупотребливо, корумпирано и партизирано. И обвинителството и судството. Тоа се неупотребливи паразити на партијата на власт, која сега и служат, и поголем проблем се од самата неа. Сега судството е поголем проблем за СЈО и за истерување на правдата, отколку самата владечка партија во основа. Тоа е сега главниот овој бедем кој ја брани неа. Она му каде што инвестирала се и враќа. Гледате каков проблем е тоа, бидејќи е потешко да се притиска судството од страна на странците, бидејќи тоа, нели, наводно, треба да е независно и така натака. И во таа смисла, користејќи таа реторика, инерција либерална, судството е заштитено највеќе. Не можеме ништо да мрднеме. И во таа смисла, статусквото е сега токму од нив овозможено. Према тоа, со уставноста, која зборувате, тоа е една утилитарна уставност. Јас мислам дека после падот на овој режим, ние всушност ќе обновиме уставноста. До тога што е само еден инструмент кој може да биде искористен добро, евентуално, или искористен, или искористен од нас за евентуално менување на ова што ни се случи, ова е еден комплетно илегален поредок кој на партијата, на овие две партии, всушност на едната партија на власт. Професоре, тука ќе направиме една мала пауза за реклами и продолжуваме. Создадена поинаква, создадена за мене. Кокта. Совршена клима во вашиот дом. Тоа е нашата мисија. Daikin климатизери. Зачекорете во иднината. Некои кафиња ги купувате за наградни игри, а некои за уживање.
Доколку сакате врвен квалитет и вкус, пробајте го Елит Делукс, мешавина од најквалитетните зрна за вистинските гурмани на турско кафе. 25 години со вас. Елит Кафе. Создадена поинаква, создадена за мене, Кокта. Струмка и јас. Шо да ти расправам? Струмка. Традиционално освежување. Четири анализа, разговарам со професорот Љубомир Фрчковски. Професоре, разговаравме за постапките на председателот, уставноста воопшто и СЈО и специјално судско одделение. Токму во очекување да уставниот суд се изјасни по специјалното јавно обвинителство, опозицијската СДСМ ги замрзна своите активности во парламентот. Како гледате на оваа постапка? Па знаете што, бидејќи опозицијата, целината на опозицијата, не само СДСМ, дури и граѓанската опозиција, односно граѓанското движење за права и за правда, протестира, има прилично ограничена улога во можноста да се сруши ваков еден диктаторски режим. Поради колабирањето, односно целосната дезинституционализација на поредокот, ви останува улицата, а улицата е прилично сурова. Улицата точно е дека може да ја користите за протестирање, но не можете ваков режим со тоа протестирање да срушите. Можете да го доведете во ситуација на нефункционалност, на бламирање, но сакате всушност да и провоцирате реакција на странците, што направи ја на некој начин успешно. Меѓутоа, треба да знаеме, 65-70% од операцијата лежи во лаците моментално на странскиот фактор во Македонија. Дури самото составување на техничката влада, исто така. Они нема да се договорат ништо. Партиските актери дури и да учествува граѓанските здруженија во преговорите. Затоа ли сака тој антагонизам кој го забележуваме сега кон представници на меѓународната заедница, посебно е да речеме во говорот на екс-премиерот, исто така и председателот ми се чини дека распали малку понизу. Добро, они тоа редовно го прават во рамките на тој ум затворен, ксенофобичен, на десната утопија на страф. Они странците, од странците го бранат чистиот македонец или препотопскиот македонец. И тоа е нивен редовен вокабулар, тука нема дилема. Така да тоа не треба да го споменувате воопшто. Може би постои некаква резигнација дури од другите актори кон пасивноста на странците во овој момент, бидејќи ние сме сега во еден чуден статус кво. Кога се одвива овој грабеж, нова тура на грабеж од страна на власта, статус квото е всушност назадување, кај нас тоа не е напредување. Може би да доведете во ситуација на абсурдност, па пак испровоцирате странска на некој начин интервенција под наводници со по-жесток притисок за составување на влада. Но во пасивна позиција сте, провоцирате туѓа реакција. Не сте вие оној кој ја продуцира, кој го продуцира резултатот поради абсолутната аутистичност на владечката структура која се бори само за својата слобода, за ништо друго. Ни ги интересира влада, ни избори, ни позиција на Македонија, ни евроатлански, ништо, ништо. Едноставно, имате фактор со кој не се преговара. Посебна е тоа една ситуација. Мошна ретка, што вика ова веома врло тешка ситуација за преговарање. Сега, во таква ситуација нервоза има и кон опозицијата. Што прави она? Па искача, па ниска. Всушност, она нема оперативни можности ништо да направи по-жестоко. Поради ваквата структура која објасни. Сега, опозицијата стојат на располагање моменти да направат ситуацијата по-неиздржлива, по-блокирачка. Односно, да спречат она што власта се обидува да направи, да ја нормализира ситуацијата. Сега ситуацијата е нормална, следете го говорот на овој најпримитивен, најглуп нивни представник, тоа е председателот. Значи, нормална е, ние спасивме кризата, кризата е надмината, замислете која
која ова логика има. И сега ние сме во една ситуација каде што власта нормално владае и одиме кон избори да видиме се договориме кога ќе бидат, бла бла трач. Значи гледате, идејата на власта е да ја нормализира ситуација. Идејата на опозицијата е тоа да го спречи преку блокирање на незината улога. Ја следам таа улога. Нема други оперативни можности, туку да ја направи ненормална, нефункционална, неефективна. Тоа се обидува да го направи. Значи да не функционира, инако они ќе си донесат, како булдожер функционираат во парламентот, ќе донесат све што треба да донесат. Но се обидува тоа да го заостри, затоа излегува или го замрзнува своето работење. Тоа се индиректни, но некакви инструменти кои сторат на располагање, ништо друго не истои. Осем ако не одлучи, заедно со протестирам, доди да влезе во собранието, а прогласи ново собрание, да го заземе собранието. На сила. Да, да, од влез од надвор, од улица, да прогласи нова власт и така, на тој начин да го, да како што гледавме дека има во регионот. Но тоа не се режимски методи сами по себе. Бидејќи тоа не е опција, незина, ниту на граѓанското движење, они се одбудат на овој индиректен начин. Но тој индиректен начин има своје ограничување. Не сте оперативно во функција тоа да го правите, ги притискате странците да го направат тоа и сега, во таа смисла, создавате фрустрации. На сите ние помалку изнервирани сме од таа ситуација, но мора да се издржи овој период. Да видиме што ќе се случи со велам новата власт. Мислам дека нема да можат да избегнат. Но од една страна да имаме, забележувате дека преговорите помеѓу партиите сами по себе да ја решат кризата, како што и Брисел порачува дека решението на кризата е во лидерите, подписниците на Пржинскиот договор, не во самата Европска унија и така натаму. Од друга страна имаме притисок од меѓународната заедница која се обидува овие партии повторно да ги седне на маса. Останува на истиот метод на Пржинскиот договор кој во изминативе година денес се покажал како неефикасен. Се прекинуваат преговори, пропаѓаат, не се разговара. Зошто таа тврдоглавост во останување токму на таа метода? Па видите, не можете да ги обвинувате сега странците за тоа. За таа не функционал. Мислам, тоа таков вид на заклучување не може да воспостави. Тоа е као Чарлз Дарвин да го обвинувате за појавата на Христо Никовски, например, или Мицо. Не можете така директно. Они се обидуваат да направат некаква рамка, правна. Правната рамка и се држат пијано за неа. Било кој да е во нивна позиција, би се држал за некаков договор пржински. Умеѓу време го прогласуваат мртов жив не е важно. Меѓутоа некаков договор мора да имате, некаква рамка може да мора да имате и притискаат кон неа. Во меѓувреме власта нормално ја обструира таа рамка, не сите. Се знае која обструира на жесток начин рамката, да се подсетиме. Значи прво ги форсира изборите на 24-ти наспроти од договорот. Потоа на 5-ти наспроти од договорот. Потоа се обидува да го стават, да ги стават сите пресвршенчини, странци и домашни, сите актери, со распуштање на парламентот, значи блокада, мора си да не избори, ништо нема, замрзнато е све. Свето им пропадна. Потоа, знаете, се обидува ова владата ја распуштија, таква како што беше формирана пржино. Тоа е сега најважниот за нив дел, МВР да го контролира. Сега тоа треба да се врати назад и практично кога ќе се формира техничката влада, ние ќе го имаме договорот во пржино, во основа, во структура, тој, жив. Она што ќе недостасува е работа на таа влада на остварување на реформите на Прибе поинтензивно. Овие два, реформски приоритети. Тие 3-4. Не, прво, во однос на судското деление, чистење на изборното законодавство и законот за државната телевизија. Тие три точки. Понатака другите работи може да бидат поблаго третирани, али овие прво приоритети жестоко. Со парите со кои можат да го санираат нормалното релативно живење во Македонија, за да таа операција биде без турбуленција од социјален тип. Е, тоа е важно. И тоа сега се одвива пред нас. Ке видиме со каква ефикасност тоа ке биде. И што им останува на граѓаните во една ваква ситуација, на оние кои протестираат? Имавме еден интересен формат секој ден во 6, потоа тоа се прекина, па имаше герила акции, потоа еден голем масовен протест и сега мирување на виду. Па не знам, ќе видиме, тоа е една многу, како да ви кажам, талентирана, би рекол, жилава, храбра,
и со идеја и групација која создаде една политичка пракса протестирам која ја следев месите со големо задоволство, таа изнесе резултати, ја обнови нашата политичка култура, има идеи како тоа да заврши. По некој пат партиите кои даваа подршка вистинска се исплашија од некои порадикални потези кои може би може да им ги следат до крај, не беа ништо страшно и да ги подржат до крај. Но во главном тој однос опозиционите партии протестирам добро се одвива, морам да кажам, независно од некогаш незадоволства, некогаш се лутат едни на други, меѓутоа добро се одвива, тоа искуство интересно е и ново е за групациите. Но интересно, важно е дека на протестираме една голема масовност е кога заедно со целата опозициона палета ја работат заедно нека операција. Тогаш има онака жестока масовност, не само нивните акции. Од друга страна, упорноста и сталното повторување на една група од 2 до 4 до 6 илјади луѓе кои се собираа редовно, исто покажува една нова политичка култура во Скопје и во Македонија. И мислам дека тоа е вредност по себе. Ја не се сомневам дека ќе најдат начин како тоа ќе го продолжат. Дури и по создавањето на, да речеме, техничката влада и новата влада, бидејќи таму има жестоки моменти на неправда и на блокада за крчување во системот, кои мора да бидат адресирани околу елементот на правда. Не, да не шпекулираме на кои полиња се тоа може да се случи, меѓутоа мислам дека тие ќе продолжат и треба да продолжат со на некој начин со својата акција. И во таа смисла немам ништо друго осем комплименти за нив. Онака баш со задоволство секогаш кога можев им дав моја скромна подршка и прилог. Професоре, во целата оваа ситуација во последниве неколку дена интересни се реакциите на меѓународни представништва. Вчера, на пример, Европската комисија, коментирајќи го потегот на СДСМ, почна со својата реакција, нотирајќи дека секоја партија сноси одговорност за своите постапки, потоа апелирајќи да се исполнат итните реформски приоритети. Тоа беше откако во понеделникот бевме на агендата на Советот на министри за надворешни работи на Унијата. Британија и Соединетите Американски држави денеска го издвојуваат подршка за работата на специјалното јавно обвинителство и функционирањето на парламентот, малку поизбалансиран пристап. Дали е Европската Унија, Брисел, барем институциите, влеваат премногу надеж кај подписниците на пржинскиот договор за излез од кризата? Па не знам, не мислам дека они имаат некоја друга опција, осем тие реторики на подршка на актерите, но треба да знаат сериозно, не смеат да направат наивност од тој тип, вистински да веруваат дека тие можат да најдат решение. Тоа е друга, тоа би била глупост сериозна ако ја направат, или посебно нешто да веруваат во преговарачките искрени позиции, она позната флоскула на Груевски, дека он е посветен на реформите. Таа будалаштина, ако веруваат у тоа, мислам, тие не заслужуваат никаков респект и за ништо не си ги заработуваат парите кои и како плата ги примаат, бидејќи не знаат со кого имаат работа. Тие структури немаат преговарачка позиција, дури и да седат на маса формално како преговори, преговарачи, представниците на ДПМН немаат ништо да преговараат, освен нивното повлекување и обид неформално да го спасат својот лидер и неговиот братучет од со некаква амнестија. Тоа е нивната фокус на преговори. Друго, ништо друго, само ќе муљаат и ќе добиваат во време ништо друго и ќе кочат со двете раце, рачните кочници ќе ги имаат дигнато. Тоа е нивната операција. Околу тоа не треба сериозно да се расправа, него треба да се нагази добро околу проектот на нова влада, бидејќи таму има детали кои странците мора да ги одработат во консултација со нас. Например, сум чул дека имаат закон, еден проект, закон како ќе формираат оделението, се законски текст е сериозен, има детали. Морате да направите начин, тоа бара. И тој законски текст треба да го ставите. Они ке се согласат, они не смеат да дозволат да помане никакви уцени према никога да прави понатак. Во таа смисла мислам дека независно од реториката која разбирам, што друго би кажале, осем дека ги подржуваат политичките актери во заграда, некои кои се отворено криминални, затвори заграда, сепак да го завршат тој процес и да излеза земјата од криза, бидејќи
Тоа е проектот. А зошто таква заинтересираност? Ново буре, барут, нешто... Па, зошто таква дестабилизација на регионот, извезување на криза, ба се се зборуваше во последен период? Гледайте, тој период од 3-4 години наназад, ако можеме кратко да сумираме, странците беа убедени дека ние имаме проблеми, но дека не сме заглавени од диктатура. Дури некој од нас, кој пред 3-4 години секојам на конференција во Берлин, друга во Страсбург, сметаа дека сме прерадикални, дека малку може би пренагласуваме. Земјата наша не оди, викам, не е земја со проблеми. Земјата наша оди во друг правец. Правец на една диктатура, путинистички на систем и ви ги троши вашите пари надвор од европските и демократски вредности. Не било така, ние сме имале проблем со имплементацијата, бла-бла. Меѓутоа, после 3 години, која завршивме во отворена диктатура, која покажува брутални елементи на репресија на човековите права, као што е тајното прислушување, и таа афера, одеднаш сите странци се прашуваа, добро, како завршивме овде, како ова не го видовме, како ова се одвива пред наши прсти цело ова време. Добро е, дури за доцнета памет е добра памет, подобро е него, на него разбра тоа никогаш, и нивната реакција од тогаш е пожестока. Ако следите на кој начин влегуваат во Македонија со интервенција, тоа е голем проект. Тие дури ни во Косово тој проект не го прават така. Они прават паралелни институции на нашите институции. Тоа сме зборувале на вашите емисии неколку пати. Например, СЈО е паралелна институција. На оваја која е тотално блокирана нашово редовно обвинителство, која е срам за државата. И тој проект на паралелизам на институциите се прави во комиран пациент, пациент кој не дава знаци на сериозен демократски живот и нема шанси да се дигне од кома. Значи, создавате паралелно дишење на апарати. Едно дишење, друго, за да може да го вратите во живот. Тоа е таа операција, не верувам дека од неја ќе се повлечат. Имаат можност на диктатурата во Македонија и на режимот во Македонија, рушејќи го, покажат пример дека такво нешто нема да помине. Бидејќи, внимавајте, трендот на популистички авторитаризам се зголемува. Национализмот и тие реторики десничарски во Европа е таму за да остане таму. Не е таму за да помине многу, таму да остане. Па во овие земји од Западен Балкан, гледате, имате тренд таков, еден цел, тука и Србија, Црна Гора, делови на Босна, Турција, Унгарија, тоа е цела една групација која се движи, која го гледа, кај нас е тоа најзаокружен систем, иако ние сме најбанална држава и најмала во таа смисла, меѓутоа системот највеќе успеал да се заокружи кај нас и може да се видат епифеномените на таков еден пациент. У една лудачка кошуја на диктатура, а се обидува да глуми лудило на европски и НАТО и демократски вредности. И сметам дека на нас ќе дадат пример, дека тоа нема да помине и дека не може да помине ни во Црна Гора, ни во Србија, ни во Босна. Тоа е, за тоа го разбираат тоа и се заинтересирани за тоа. И ја мислам дека таа енергија ќе заврши со рушење на режимот и, ако имаме среќа, културолошка обнова, една девамаровизација културолошка која ќе следи после 5-6 години во проект. Интересни реакции денеска после Брекзит, професоре, посебно ако се следат чаршиските муабети дека Европа се распаѓа, што бараме ние таму. Ме потсеќа на реториката на една јасновидка која стана преку ноќ позната. Да. Видите, таа десничарска суицидална реторика можете најдобро да изразите како преку онај случај што се појави, онај пост што се појави на Фейсбук, како се радува македонец у Лондон, кој работи у Лондон со бугарски пасош, на Брексит. Суицидално, бидејќи последицата тоа ќе биде истеран од Лондон, но тој не разбира тоа. Он се радува на десничарската еуфорија дека на блудницата Европа е зададен удар некаков абстрактен од некаква националистичка структура и тоа го теши. Тој символ на поднаводници македонче во Лондон е символ на нашиот радост, на нашата радост овде, основно да кажам, на поднаводници десницата, дека еве на Европската Унија се распаѓа, кона песна киша пада, бугарска пропада, Срби држава пеја за време на
Српското владење во Македонија. И они суицидално се радуваат на една таква ситуација, не знаеки какви последици, дали има последици, дали има обште некакви последици. Дали е тоа за радување, па наше посебно на таа приказна. Не ми е јасна. Ние си имаме друг тип на проблеми. Ние сме у една друг септик на крајот на Европа ставени и ние сме дозакопани самите себе, као самокопач се закупуваме, така што ние имаме друг проблем да решаваме. Нас далеку се тие проблеми од нас, ние мора да се консолидираме како држава. Нашите институции не постојат. Ние мора да се вратиме кон ново институционализирање на Македонија. После оваа голема, голема рана што ни ја направи популистичката диктатура кај нас и овој свет наш кој се уште верува во тоа дека македонецот е секогаш поделен, распнат и омразен лик од сите други кои треба да го штити диктаторска власт, тие живеат тука меѓу нас, тие луѓе, тие ќе се нема да исчезнат. Тие треба, заедно со нив треба да најдеме нов тип на кохабитација внатрешна, внатре во македонското ткиво. Ке биде тоа голем проект на толеранција, ке ни треба многу сила и љубов, а мислам дека треба љубов во таа смисла да имаме кон нашите блиски. Професоре, ви благодарам за гостувањето, вам почитувани ви благодарам за вниманието и останете со програмата.